Денеска вчера слушаме на анализата за корупција, паѓаме надолу, кај демократијата паѓаме, кај слободата на новинарството и така натаму, значи секаде ние тоа не го гледаме, ние измислуваме тука успеси, само ова не не интересира дека тоа сето има огромно влијание во светот, особено во на Балканот и кај околните држави, има влијание директно на што најважно треба да биде за еден премиер и за една влада, економијата, развојот на граѓаните, нивната состојба и излегување од оваа криза која што политички е наметната и најголема, но најповеќе се одразува кај народот и кај граѓаните.